Како вика, една слика, илјада зборови, тоа е прилет денес. Тоа е ВМРО ДПМН е победничко, ВМРО ДПМН е. Една слика, илјада зборови, нека дојдат во оваа сала да видат што е нова победа на прилет. Градот на легендарниот крал Марко, градот под Марковите кули. Добро вечер, драги прилепчани. Добро вечер, мој прилепчани. Добро вечер, Прилеп. Добро вечер, ВМРовски Прилеп. Докажавте дека ВМРО-ДПМН е сериозна политичка опција која нуди конкретни решенија кои се во интерес на сите нас. Не е тешко да бидеш градоначалник на сограѓани кои се извор на идеи, визи и конкретни проекти кои ќе овозможат подобри услови за живот и ќе направат да се гордееме уште повеќе со нашиот град, уште повеќе со тоа што сте прилепчани, уште повеќе. Да не заборавиме каква беше состојбата на нашиот град во 2005 година, кога го преседовте градот од владењето на СДСМ. Армија невработени, наталожени илјадници инфраструктурни проблеми, руинирани училишта, проблеми со водоснабдувањето, запоставени площади и центар на град кој повеќе наликуваше на село отколку на град, а за парковските површини и да не правиме муавет. Очигледно е дека општина Прилеп напредува со динамично темпо. Напредокот на Прилеп прилепчани знаат да го препознаат, но знаат и да го наградат. Да го наградат на сите изборни циклуси во минатиот период. Реконструирани се сите училишта и градинки, могилата на непобедените, участакот, оддадовте и ќе продолжиме да оддаваме достојна почит на загинатите на Карпалак и на бранителите. Изградивте прекрасни площади, парковски површини. Вложивме во реконструкцијата на водоводната мрежа и инвестиравме во асфалтирање на 95% од улиците во градот и населените места. Го издигнавте нивото на културно живеење во нашиот град. Светскиот карневал на карневалски градови се одржа во Прилеп. Пиво Фесто, фестивалот Пеце Атанасовски, театарскиот фестивал Војдан Чернодрински, патеката на славните и преку 500 организирани манифестации во последните 8 години, кои доволно зборуваат на тоа дека Прилеп прераста во град на брендови. Континуирано ќе продолжиме да инвестираме во подобрување на условите за следење на наставата во сите основни и средни училишта и во градот и во населените места, бидејќи младите се идината на Прилеп. Младите! И понатаму ќе продолжиме да го поддржуваме развојот на спортот, затоа што спортот е дел од нашето национално чувство. Со него се радуваме, со него се презентираме. Тој е нашиот најголем амбасадор и на Прилеп и на Република Македонија. И понатаму вложуваме во спортот. Прилеп ќе стане најспортски град во Македонија во наредните 4 години, ве убедувам во тоа. Мој прилепчан, Прилеп не ке беше она што е денес без вашата поддршка, вашите предлози, сугестии, но и критики. Има ли подобар пример за успешност од соработката со вас? Затоа повторно, ја барам вашата поддршка
бидејќи тимот што победува не се менува. Општо правило. Драги пријатели, да му го дозволиме на прилеп заслуженото, да си овозможиме себе си и на нашите најмили, на децата напредок и просперитет. За да биде прилеп европски, а наша гордост на сите, не само оние прилепчани кои живееме во Прилеп, туку и сите прилепчани кои живееме секаде по светот. На секаде, во Австралија, во Америка, во Европа, да бидат горди со својот град, Прилеп како што е до сега. Уште еднаш, дозволете да ви се заблагодарам за вашата поддршка. Поддршката која одговорно и посветено ја исполнувам. Ви благодарам, големо благодарам, ви благодарам. Вие сте мојата сила и енергија. Вие, народот на Прилеп, затоа ќе победиме на овие избори. Победа за сите нас! Да живее Прилеп! Да живее ВМРО-КПМН и Сдружената позиција! Да живее европски Прилеп! Да живее европска Македонија! Македонија! Македонија!